Сѐ е подготвено за почетокот на Светското првенство во карате овде во Линц. Нашите каратисти се подготвени да го дадат максимумот, од кој очекуваме добри резултати, а можеби и медал. Конкуренцијата е силна, но нашите каратисти, нашиот стручен штаб во двете категории, во борби и во кати, имаат свои сметки, имаат свои надежи, каратистите се максимално подготвени. Овде во Линц се одржа и конгрес, кој не донесе многу новини, меѓутоа донесе потврда на она што значи успех за каратето. Каратето е олимписки спорт. Нашата федерација претставуваше Горан Милковски. Милковски, што се случи на конгресот денеска овде во Линц? Па добро, се случија многу работи, во принцип нема ништо турбулентно, туку сѐ оди онака како што беше и досега. Значи, останува претседател на Светската федерација Антонио Еспинос, кој што беше 18 години на таа функција и го влезе каратето на Олимписките игри, практично најзаслужниот, заедно со целиот тим кој што работи. Нормално, Македонија веќе одамна се декларирала дека е приврзаник на таа, да речеме, стратегија, затоа што сите ние заеднички дадовме еден огромен придонес за ова што се случи. И сега главната агенда не е Токио, затоа што за Токио се знае дека ќе биде исклучително квалитетно организирано, направено, затоа што тоа е веќе под Олимпискиот комитет. Светската федерација исто така ќе направи сѐ што може во овие 4 години, вклучувајќи уште поквалитетно унапредување на судиските правила што беше и досега. Исто така и да биде што е можно поприфатливо за окото на секојдневниот, да речеме, гледач. Како што веќе најавив, во среда започнуваат натпреварите. Имаме тројца претставници на почетокот во борби, една во кати, поединечно, и предлагам да ги слушнеме изјавите на нашите каратисти во пресрет на овие настапи. Се наоѓаме моментално во одлична форма, расположението е на максимално ниво и сме спремни за утрешниот настап, па со Господ напред да се надеваме на добар успех. Очекувам добар пласман, добри борби пред се. А што се однесува до конкуренцијата, значи, секако во секоја категорија има доста искусни, добри натпреварувачи со добар ранг. Пред се ќе влеземе самоуверено, па потоа ќе видиме што ќе се случи. Се надеваме дека одиме на победа. Формата ја темпиравме месец дена пред овој настан и се чувствувам одлично, се чувствувам спремно. Припремниот период го завршивме во Велес за припремите и се чувствувам одлично. Сепак е светско првенство за сениори, најголем предизвик за нас. Тука мотивацијата е уште поголема. Формата е на задоволително ниво, што значи од нас се бара само да дадеме максимум. Ма јас моето сигурно ќе го направам. Секако очекувам успех. Фактот што настапуваат огромна бројка на земји зборува за конкуренцијата, што значи во секој случај ќе биде огромна. Нашите се фокусирани на успех, ние се надеваме на добри резултати. Телевизија Нова е во Линц и ќе известува континуирано за настапите од 23-тото светско првенство во карате, што е најмасовно досега со речиси 1300 претставници од земјите присутни овде на Мундијалот во карате.